Почитувани, срамни пресуди за пожарот во модуларната болница во Тетово, во кој што загинаа 14 луѓе. Во секоја друга држава осудени ќе беа сите кои на некој начин се поврзуваат со случајот и допринеле во трагедијата, а казните ќе беа во десетици години. Кај нас осудени се директори на болници, а казните се како за кражба за гуми. Судот ги казни екс-директорот Флоријан Бесими и екс-економскиот директор Артан Етеми со по една и пол година затвор. Судството, отворено како пупка од страна на Зоран Заев, продолжува да биде за едни мајка, а за други макија. За кубење на коса се добива 4 години затвор, а за пожар во болница, каде што гинат 14 луѓе, само една и пол година затвор. За лица блиски до СДС и ДУИ, правдата не постои. Оваа срамна пресуда е доказ за тоа дека СДС и ДУИ го контролираат правосудниот систем и одлучуваат по нивна волја, а не според правни норми. Овие кои се осудени, а се дел од СДС и ДУИ, и не се привилегирани како Филипче, и мора да добијат казна, макар и минимална, негодуваат и го вперуваат прстот во вистинскиот виновник. Во својата одбрана пред судиите, екс-директорот на Тетовската болница Флоријан Бесими вели дека не се согласува со пресудата и дека на обвинителна клупа треба всушност да седне тогашниот министер за здравство Венко Филипче. И луѓето, дел од системот како Бесими, кои добиле ниски казни затоа што се од СДС и ДУИ, точно знаат кој е виновен. Ова судство го бираа и организираа баш тие. А сега има борба кој да се пушти низ вода со ниски казни, а кој воопшто да не се појави на суд. Ви благодарам.